Почитувани граѓани, власта во заминување не престанува да прави штети и повторно го става во ризик здравјето на граѓаните. Владата во заминување со технички овластувања донела одлука да скрати средства за инсулин во износ од 62 милиони денари. Тоа е за 10% помалку средства за 40.000 пациенти на инсулинска терапија. 40.000 пациенти на инсулинска терапија се соочени со ризик за инфаркти, мозочни удари, слепило и ампутации. Од нив 600 се деца до 14 години, чиј живот е директно зависен од инсулин. Пациентите на инсулинска терапија досега се соочуваат со неквалитетни игли и апаратчиња за мерење на крвен шеќер, а сега остануваат и со помалку финансиски средства. Скратиле и 36 милиони денари за вакцини. Не се поштедени ниту лицата со ретки болести. За нив се скратени 40 милиони денари. Додека се кочат трансферот на власта и демократските процеси и се кратат пари за инсулин, вакцини и ретки болести, од друга страна се делат милионски тендери на фирми и бизнисмени блиски до ВМРО-ДПМНЕ. Ова е само уште еден доказ за потребата за итна деблокада на демократските процеси и формирање на нова влада која што ќе се грижи за реалните потреби на граѓаните. Ќе бидат преиспитани сите сомнителни тендери и одлуки на досегашната власт, вклучително и во здравството.